Еве, денеска сакам да истакнам со задоволство дека македонската полиција, посебно Одделот за гранични работи, доби нова опрема, возила, донација од Сојузното министерство за внатрешни работи на Германија. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам за цврстото партнерство што го имаме со Сојузна Република Германија и со Министерството за внатрешни работи на Германија во сите изминати години. Тоа само не обврзува уште повеќе да ја продлабочуваме таа наша соработка, која што соработка не е само на патот према нашите остварувања на нашите национални интереси, НАТО и Европската Унија, туку соработка за функционално јакнење на македонското општество и на македонските институции. Самиот факт дека од 92-ра година па до денес реализиравме многу заеднички проекти и со Сојузното министерство за внатрешни работи, со покраинските полиции, покажува дека македонската полиција и колегите од Германија имаат многу заеднички работи на кои што ќе можат да соработуваат и во иднина и кои што ќе допринесува јакнење на македонската полиција, користење на добрите пракси кои што се функционални од Сојузна Република Германија и на тој начин да навистина бидат воведени некои пракси европски и во работењето на македонската полиција. Во исто време сакам да се заблагодарам уште еднаш на заменикот амбасадор на Сојузна Република Германија во Македонија, да се заблагодарам за напорите кои што ги направија да македонското министерство ја доби оваа вредна донација, некаде околу 240.000 евра, и да ја искажам мојата увереност дека ќе продолжиме и понатаму цврсто да соработуваме, се со цел да ги оствариме нашите заеднички цели, а тоа е една силна и обединета Европа. Поедно сакам денеска да истакнам дека сме тука и да промовираме она што го направивме во рамките на нашиот проект „Опремена полиција, безбедни граѓани“, а тоа е реконструкцијата на полициската станица во Струга после повеќе од три децении. Ние во 2016 година го променивме целиот кров, кровната конструкција на оваа зграда. Сега во 2017 година направивме термоизолациона фасада, направивме промена на сите прозорци од дрвени во ПВЦ, реконструкција на оградата и многу други работи. И тука нема да застанеме, туку напротив, ќе продолжиме да вложуваме и понатаму во подобрувањето на условите на македонските полицајци, заради тоа што само опремени полицајци, тие се мотивирани полицајци кои што сакаат да се грижат и да соработуваат со граѓаните за зајакнување на безбедноста. И тоа е врвен мој приоритет, приоритет на оваа влада, да овозможиме навистина добри услови за работа на македонската полиција и на тој начин да ја зголемиме безбедноста на граѓаните на Република Македонија.